Христијан Мицкоски е подготвен да ги прифати сите предлози на Ковачевски. Он нека зборува, а ние ќе слушаме. Еве, ние ќе слушаме, како тој ќе каже, така ќе биде. Еве, он нека одреди датуми, нека одреди ден кога тие работни групи ќе се сретнат, само нека се сретнат и нека ги дефинираат процесите, бидејќи се исклучително важни тие процеси за иднината на Македонија, а месеци не делат. Мицкоски ова го аргументира со фактот дека имаме ургентна ситуација и дека полека влегуваме во уставна криза, каде постои и овој проблем. Имаме државна изборна комисија која што не работи согласно законот. Зошто не работи? Затоа што не се седум членови, се шест. Имаме по закон јасно дефинирана структура на изборната државна комисија. Четири члена на власт, три члена, се извинувам, на опозиција. Ние имаме два члена на опозиција. И што прави власта? Опструира номинирање на член од опозицијата.